Со убедливи 30 спрема 19, екипата на ракометниот клуб Делчево во финалето од Вардар Јуниор Лигата го совлада ракометниот клуб Филип Вардар и со тоа стана шампион во женска конкуренција во генерацијата за девојчиња родени 2000-та, 2001 година. Финалниот натпревар беше натпревар во кој женската екипа на ракометниот клуб Делчево беше доминантна во текот на целиот меч и на крајот заслужено го подигна пехарот. Постигнавме голем успех и го освоивме првото место во генерација 2000, 2001 во женска конкуренција. Од овој успех мораме да бидеме задоволни, бидејќи оваа генерација на ракометарки го носи теретот на целата екипа и во младинската лига и во пионерската лига. По одигрувањето на финалните натпревари во Вардар Јуниор Лигата, речиси поголем дел од играчите од Делчево ги понесоа и главните награди. Награди за најдобар голман, за најдобар стрелец и за најдобар играч на турнирот. Исто така на ова првенство, во оваа лига, овој Final Four, нашата екипа се здоби со голем број на индивидуални награди. Имавме најдобар играч на првенството, тоа е Марија Гоцевска, имавме најдобар стрелец на првенството, Кети Ангеловска, во оваа категорија. Исто така се здобивме и со две индивидуални награди во поголемите генерации, тоа се 98-ма, 99-та. Во машка конкуренција Стефан Златковски е избран за најдобар голман и Бојана Захариева за најдобар голман во женска конкуренција. На крајот можеме да кажеме дека ова финиширање на оваа сезона, 2015, 2016-та, ни донесе големи радости, како во машкиот ракомет, така и во женскиот. Се надеваме дека идната сезона уште поорганизирани ќе постигнуваме уште поголеми резултати. Инаку, освен овој голем успех на ракометниот клуб Делчево, ракометарките Анастасија Ангеловска и Лора Велевска во генерацијата 2002, 2003-та исто така станаа шампионки за своите академии за кои се натпреваруваат.